Холанѓани се интересирани да купуваат куќи во Пехчево. Холандски туроператори планираат од напуштените стари куќи во Пехчево да изградат туристичка населба каде ќе престојуваат холандските гости. Во преговори со многу туроператори, со многу агенции, наидовме на една агенција од Холандија која што е заинтересирана да ги откупи скоро сите куќи во општина Пехчево, кои што се напуштени, во кои што не живеат луѓе. Информацијата е да ги поттикнеме граѓаните да размислат дали да ги продадат тие куќи, таа агенција да ги купи, се со цел да понатаму ги спреми, ги опреми, да ги реновира, за да бидат спремни за туристи. За таа цел општината веќе изработува регистар на куќите во Пехчево, кои се слободни за продажба. На веб страната на општината објавивме информација во која што ги повикуваме граѓаните кои што сакаат да се занимаваат со туризам, кои што сакаат да направат туристички капацитети или кои што веќе ги имаат, да не информираат, за да имаме една евиденција на тоа колкав е бројот на сместувачки места во општината. Секако тоа понатаму да имаме и да направиме и категоризација на тие објекти преку Министерството за економија. Ова за малата малешевска општина, на која таргет за економскиот развој е туризмот, и дава надеж дека е на вистинскиот пат Пехчево да прерасне во атрактивна туристичка дестинација.